22. декември 2018 година, почитувани гледачи, термин за саботното издание на вестите на КТВ телевизија. Општина Кавадарци има изготвено проект за изградба на рекреативна патека од 7 километри до Моклиште. Вчера попладне проектот беше представен и пред жителите на село Ваташа, низ чии имоти треба да минува патеката. Јавна дебата во врска со изградбата на рекреативна патека до Моклиште со жителите на Ваташа, чии имоти ќе бидат зафатени од патеката, се одржа синоќа во Кавадарци. Се работи за патека од околу 7 километри. Проектот е изготвен и испланирани се финансиите. Иницијаторот на идејата, градоначалникот Митко Јанчев и проектантот Трајче Грков, информираа за проектот, а со дискусија се вклучија и присутните. Патеката широка 5 метри со дополнителни содржини за пешаци и велосипедисти, како и за туристи, ќе оди покрај реката Лудамара се до воденицата во Моклиште. Продолжуваат активностите околу реализацијата на оваа идеја, од која сите ќе имаат бенефит, рече Јанчев. На средбата беа присутни и вработени во општинските служби, кои исто така на сите присутни им одговараа на поставени прашања, а беа прочитани и лицата на кои треба да им биде експроприиран имот, а се кажа и квадратните метри кои би требало да бидат експроприирани. Градежната сезона во Кавадарци и понатаму не е завршена. Се работи на повеќе проекти од програмата за комунално уредување. Продолжената градежна сезона овозможува општината да финишира со проектите од комуналната изградба. Оперативата на фирмата Градба Промет заврши со реализација на проектот за поплочување на делница од пристапен пат кон туристичката населба Брушани. На површина од 620 метри квадратни се поставија бехатон коцки, со што заврши втората фаза од поплочувањето на овој пристапен пат. За оваа намена општината од буџетот одвои близу 900.000 денари, пари обезбедени од сметка за комунална изградба. Со овој проект општината им излегува во пресрет на стопанските субјекти кои имаат рибници во овој дел на Тиквешкото езеро, како и на граѓаните собственици на викенд куќи на полуостровот меѓу Брушанскиот и Ресавскиот залив. Исто така привршува работата со поплочување на крак од улицата Методи Џунов Џикот во населба Брушанско Маало. Општина Кавадарци овде го реализира проектот за пробивање на споредна улица во должина од 65 метри, со што им излегува во пресрет на барањата на жителите од околните куќи. По предходно извршените работи се оформи улица со рабници и бехатон коцки на површина од 260 метри квадратни. Станува збор за решавање на деценијски проблем на овие граѓани, меѓу кои и на фамилијата Петрови, каде има инвалидизирано лице. Фамилијата Петрови упатува јавна благодарност до општината и додаваат: «Благодариме на градоначалникот Митко Јанчев. Конечно кај општинските власти наидовме на човечност и разбирање за нашиот проблем. После 27 години откако ја изградивме куќата, дочекавме да имаме нормален и урбанизиран пристап до нашите домови», велат тие. Општината по трасата на новата улица спроведе и систем на јавно улично осветлување со лед светилки, а деновиве ќе се догради и пристапната патека за лицето со попреченост. Се доградува уличното осветлување во Кавадарци. Општина Кавадарци спроведува активности за одржување и унапредување на системот за јавно улично осветлување. Деновиве на повеќе локации во градот се изведуваше доградба на системот со нови столбови, сијалични места, како и замена и репарирање на постојното јавно осветлување, информираат од преслужбата на Општина Кавадарци. Сериозно засилување на јавното осветлување се спроведе на градскиот плоштад. Два нови дрвени столба и исто толку лед светилки се вградени како на доградба на мрежата на улицата Методи Џунов Џико, споредна, ново пробиена улица. Интервенција имаше и на локацијата на улицата Пионерска пред влезот во Обштинското основно училиште Тоде Хаджитефов, каде се вградија три нови светилки. Зафат за вградување на еден столб и една светилка е извршен и на спојот на улицата Методи Џунов Џико со улицата Киро Крстев. Со ново јавно осветлување од 9 канделабри со лед светло се дополни паркингот кај социјалните згради. Вакви зафати ќе се извршат и на јавното осветлување на улиците Борис Кидрич, Браќа Џунови, 12 Другари, Диме Попа Танасов, Смајлица и на улицата 25 Мај. Нови линии во мрежата ќе се изградат и на улицата Шишка кај комплексот нови згради пред градскиот парк. Сите овие активности на општината се во функција на подобрување на јавното улично осветлување, а и најголемиот дел се на барање на граѓаните. Со вакви активности општината на основната улична мрежа од јавното осветлување до дополнително вгради над 200 нови светлечки места, информираат од општината.
Сервисирана и пуштена во работа е постоечката мерно-регулациона шахта на локацијата кај Дрекслер Мајер. Поставен е нов протокомер со интернет конекција, ке се испраќаат податоци за протокот на вода. По двегодишен дефект, повторно е активен уредот кој ја мери водата што ја добива Росоман од регионалниот водовод Лукар. За ова информираат службата за односи со јавноста при Росоманската локална самоуправа. Сервисирана и пуштена е во работа постоечката мерно-регулациона шахта на локацијата кај германската фабрика Дрекслмар. Поставен е нов протокомер, интерна вградба, поставен е бежичен линк интернет, со вграден рутер за конекција помеѓу две точки и поставен е интернет за една точка, со што од оваа шахта ќе се испраќаат податоци за протокот на количини вода за пиење која ја добиваат росоманчани, појаснија од службата за информирање при општината. Во моментов Росоман добива 10 до 15 литри во секунда вода за пиење, која се носи 50 километри од подножјето на Кожув планина. Виновата лоза е во фаза на мирување. Лозарите прават анализа како ја поминаа годината и ги подготвуваат операциите за новата сезона. Голем дел од лозарите мислат дека со лозата има добро познавање. Меѓутоа, сите не знам колку се свесни дека последните прскања и оние подврнување на дош кои беа прекрајат на вегетацијата, на младите филизи и така натаму, имавме голем потенцијал и од пепелница, и од пламеница, која сега си се лоцира и оди во зимување. Значи, сега треба да се со еден стриктен преглед на ластарите, на пресекот на папките, нивната диференцијација и патогените кои се лоцирани тук. И на тој начин се изгледа ке има потреба и успешни ке бидат оние лозари кои рано пролетно, не чекајќи оние формални досегашни услови да има листот ластарот 30 сантима, да има врнежи од 10 милилитри, врнежи од дош, да има патоген, патогенот е повеќе од присутен. Тоа е наше видување кое нешто ке го после нова година или после Свети Трифун ке го тоа експонираме да оваа година заштитата треба да почне многу внимателно и на време. Оние сегашни поединци што сега по паѓањето на лисијата врше одредни третирања, ке има одредени ефекти, не е тоа на одмен да го кажеме, меѓутоа не знаеме која зима ке имаме, како што рекуме за кројењето и заштитата, треба си почне од периодот кога има потреба, и има и температура и услови да и фунгицидот или инсектицидот делува, значи на такви оптимални температури, а и виновата лоза, кога после јануар веќе денот зголемен, нема можности од мрзне. После повеќе од 15 години комплетно се реновирани просториите на СВР Велес. Таму неделава во посета беше министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски. Реновиравме со цел да обезбедиме подобри услови за работа за полициските службеници, што е дел од програмата која ја спроведуваме во изминатата година и пол, рече министерот. Вие знаете дека најавивме дека ќе создаваме подобри услови за работа на македонската полиција заради тоа што ако имаме подобри услови, ќе имаме и подобри резултати. Сега имаме реконструирање на овој објект, во кој што повеќе од 15 години не беше направено ништо. Комплетна промена на кровната конструкција, имаме промена на столаријата, имаме комплетно молерофарбарски работи внатре во објектот, фарбање на фасадата, правење нова пристапна рампа за лица со попреченост, инвалидизирани лица и сето тоа ќе создаде подобар амбиент, мотив за работа на полициските службеници во Велес. Кога дојдов во Министерството за внатрешни работи, затекна многу руинирани објекти, многу лоши услови за работа, се зафативме со таа активност и еве, драго ми е што имаме денеска резултати. Сакам да ве информирам дека за 18 месеци во МВР имаме реконструирано целосно 18 објекти. За изминати 11 години некаде околу 26 објекти биле реконструирани. Тоа покажува дека сме целосно посветени на подобрување на условите за работа на македонската полиција. Денове ќе промовираме уште нови објекти. За новата 2019 година имаме предвидено
нови 70 милиони денари за реконструкција на објекти и тогаш веќе ќе завршиме со целосно реконструирање на сите полициски станици во Република Македонија, ќе создадеме еднакви услови за работа, без разлика дали е во централно градско подрече, дали се работи некаде на друго место во рурална средина, едноставно секој од полициските службеници да почувства дека има подобри услови за работа, да го мотивираме уште повеќе и на тој начин да допринесеме за ефикасноста на полиција. Од почетокот на следната година ќе започне да действува пајак служба во Кавадарци. За почеток ќе се отстрануваат непрописно паркираните возила. Со ова треба да се стави крај на хаосот во паркирањето. Нашите анализи покажуваат дека со паркингот, зонско паркирање, че имаме многу покуматна ситуација во градското централно продаже. Значи, не наметнуваме некоја работа, па што сакаме само да направиме, биеме наплата на дел од зонско наплатување, затоа и ги работиме, работите чекор по чекор. Јавното предпријатие формира, во моментот има само еден времен обработен, кој што е волуден управител. Истиот тој ги издава и под кирија парцелите сега, кои што ги имаме за платото за земјоделска опрема и гражи на Северен булевар. Морам да ви кажам дека од први очекуваме да ни стигне пајак возилото. Шо не стигне пајак возилото, ќе вработиме уште 4 лица во координација со полициска станица Кавадарци. Пајак возилото ќе биде оперативно, ќе се има плато до Северен булевар и си гражите и ќе почне да работи од наредниот работен ден по законска регулатива на отстранување на возила непрописно паркирање. Значи нема да го вклучиме системот за наплата, него само ќе го вклучиме пајако службата, непрописно паркирање на пешачки, на тротуари, на зелени површини, двојно паркирање, ќе почне да ги отстрануваат тие возила. Тоа ќе трае некој период од месец и пол до два. Втора, односно трета фаза, ќе ни биде вклучувањето на зонското паркирање со СМС порак и во делот на наплата на паркиралиште. Има анализа направена и верувате дека некаде на околу 20% од централното градско подрачие возилата се неподвижни. Кога викам неподвижни, значи имаме возила паркирани, кои што се паркирани едноставно. Имавме таков случај кога организиравме еден настан, мисля, че некој злоберот типички беше, требаше да ги да очистиме улицата. Тројца собственици на возила мораше да викнеме пајак од Скопје да ги дигнеме, затоа што по 2 месеца и 3 беа вече надвор од државата, возилата се паркирани во централно градско подрачие. Така да верувам дека тука малку комоција ќе се створи во тој дел и ред во делот на паркирањето. А морам да ви спомнам да ви кажам дека за наредната 2019 година се чини дека веќе тендерот е распишан за поранешниот АН, кој што користише комуналец, таму ќе имаме катна гража со 150 возила за паркирање, доградба на постоечката катна гража со уширен кат, тука се уште 100 возила за паркирање и наредната година го распишуваме тендерот за изградбата на градскиот пазар, кај ќе има плато од градски пазар покриен и минус 2 ката за паркирање од 200 возила, така да Кавадарци ќе добие една комоција многу добра во делот на паркирањето на возилата. Цената која ќе да определиме по зонското паркирање ќе биде символична, затоа што ова е јавно предпријатие, не треба да има некоја голема профитабилност, али да го одржаваме сообраќајот и да одржаваме ситуацијата на култура на некакво ниво кое што се пак доликува на еден град. Министерот за транспорт и врски Горан Сугаревски на пресконференција информираше дека е успешен јавниот повик за финансиска подршка на авиокомпанији и дека единствена компанија која што е пријавена е Визер. Владата на Република Македонија е силно посветена на развојот на авиосообраќајот преку создавање на услови за влез на авиокомпанији кои ќе понудат нови дестинации за македонските граѓани, нагласи Сугаревски. Владата на Република Македонија е силно посветена на развојот на авиосообраќајот преку создавање на услови за влез на авиокомпанији кои ќе понудат нови дестинации за македонските граѓани. Ова е наша програмска определба и ве уверувам дека во натамошниот период во рамките на нашите надлежности ќе овозможиме многу нови дестинации. Сакам да ве информирам дека денеска заврши јавниот повик за финансиска поддршка на авиокомпаниите. На јавниот повик до Министерството за транспорт и врски пристигна само едно барање за финансиска поддршка и тоа од страна на авиокомпанијата Визер. По утврдена евалуација на понудата од страна на комисијата, надлежна за спроведување на овој јавен повик, утврдено е дека авиокомпанијата Визер ги исполнува сите услови и критериуми наведени во повикот.
Денеска со задоволство можам да објавам дека јавниот повик е успешен. Согласно критериумите, авиокомпанијата Визер има обврска да започне со оперирање на најмалку 4 нови дестинации од аеродромот Свети Апостол Павле Охрид, и тоа: првите две до 26 март 2019 година, а останатите две во рок од една година од денот на склучувањето на договорот. Истите да ги обслужува за период за кој што се доделува финансиска поддршка. Авиокомпанијата Визер исто така има обврска да воспостави две нови линии од меѓународниот аеродром Скопје до 26 март 2019 година, истите да ги обслужува најмалку две години. Во однос на финансиските средства, предвидени се вкупно 312 милиони денари или околу 5 милиони евра за период 2019 до 2022. И тоа, за 2019 предвидени се 86 милиони денари, за 2020 предвидени се 104 милиони денари, за 2021 се предвидени 104 милиони денари, а за 2022 предвидени се 17 милиони денари. Владата на Република Македонија преку Министерството на транспорт и врски ќе додели еднократна финансиска поддршка во износ од 40.000 евра за секоја нова дестинација воведена од меѓународниот аеродром Скопје и аеродромот Свети Апостол Павле Охрид. За секоја нова дестинација воведена од меѓународен аеродром Скопје ќе се додели финансиска поддршка во износ од 9 евра по патник во заминување во првата година од договорот, 8 евра по патник во заминување во втората година од договорот, 7 евра по патник во заминување во третата година од договорот. За секоја нова дестинација воведена во од аеродромот Свети Апостол Павле Охрид ќе се додели финансиска поддршка во износ од 13 евра по патник во заминување во првата година од договорот, 12 евра по патник во заминување во втората година од договорот, 11 евра по патник во заминување во третата година од договорот. Во оваа прилика сакам да им честите на компанијата Визер. Тие понатаму стануваат сериозен партнер на владата во развој на авиосообраќајот во Република Македонија. Ние како одговорна влада ветивме дека ќе продолжиме со стила го остваривме. Нашата цел е да имаме квалитетен и безбеден авиосообраќај, а граѓаните да добијат што повеќе нови дестинации по поволни цени на авиобилетите. Времето утре сончево со мала до умерена облачност, наутро по котлините ќе има услови за појава на магла, температурата до 8 степени. Емитувавме вести, имајте пријатен викенд со нашата програма.